Бајковитиот град новогодишно блесна во полн сјај. Туристичкиот центар преполн го собра Балканот во мало. Домаќините и илјадниците гости заедно одбројувајќи на глас ја дочекаа 2026-та. Многу радост, бакнежи и прегратки. Се посакуваа желби, се овековечуваа спомени кои вечно ќе се паметат. На градскиот плоштад беше весело, оставајќи ја зад себе старата година, присутните зборуваа за своите скромни очекувања, но и нови надежи. Супер е атмосферата, македонска музика, супер е. Ја оправда Охрид вашите очекувања? Да, да. Која е твоја новогодишна желба? Па да бидат сите среќни и весели, Господ здравје да дава на сите. Па во 2026-та прво здравје, да сме живи и здрави сите и саканата личност. Но прстенче чекаш 2026-та? Не, рано е. Па ние ово веќе други пат долазиме овде. Ние втор пат доаѓаме новогодишно овде. Како велат, човек се враќа по втор пат таму каде што му е убаво. Моја новогодишна желба е да се оженам. Новогодишна желја, да се оженим. Да ти најдеме Македонка, јел била? Ако, може, може. Баш је добро све и баш сте пристојни људи, баш сте нас лепо прихватили. Баш е убаво. Вие сте многу пристојни луѓе кои знаат како се дочекуваат гости. Уживаме во забавата на плоштад. Посакувам сите луѓе да бидат здрави, добри и да немаат лоша мисла. Задоволен од атмосферата, меѓу стутканите со шалови и капи, присутен беше и таткото на градот, кој славеше со своите сограѓани и многобројните гости. Посакувам многу среќа, радост, надополнета со љубов и благосостојба, секако многу подобар Охрид и многу подобра Македонија. Тоа го посакувам на сите граѓани, не само на Охрид, тука и на Македонија. Искрено верувам дека тоа ќе се случи. Дека 2026-та ќе биде навистина добра година за сите нас. Градот празнично заживеа и потсети на времињата кога на Ривиерата празнуваа и по 30.000 гости. Инаку и денес ништо не можеше да ги поколеба бројните гости да уживаат обиколувајќи го древниот град, како и во забавата која на градскиот плоштад продолжи и денес. Ohrid je fantastičan. Imali smo predivno leto, sada smo došli da imamo predivnu novu godinu, predivan provod. Охрид е фантастичен. Имавме преубаво лето, сега имавме одличен дочек на Нова година. Градот е фантастичен, гостолюбив, природата воодушевува. Се чувствуваме многу поубаво дури од дома. Па јас сум била септемвра, така да тоа е Јас се одомакинив овде. Бев во септември и сега пак. Охрид е многу популарна дестинација кај младите во Србија. Одлично е. Па генерално приступачно е, мислим. Не има многу, дојдовме преку агенција, цената на аранжманот беше приступачна, а имавме и голем попуст, што е одличен гест. Па лепо е, стварно. Интересантно. Многу ми се допаѓа. Прв пат сум овде. Единствено знаев дека има езеро, а всушност Охрид е град музеј. Нисам, само језеро сум видела. Охрид синоќа ликуваше во мирен амбиент со помали нарушувања на јавниот ред и мир. Во итната медицинска помош имале зголемен обем на работа. Во новата година во Охрид се родија четири женски новороденчиња. Првото еден час по полноќ.